Имам дополнително прашање на оваа тема. Дали во контекст на допрениот глас, кој што и вас ве заинтересирал, знаете за кого станува збор кога се користи псевдонимот на второ лице, кое што работело во тандем со известниот Коки, сопственик на медиум, а неговиот псевдоним е Кики? Се збори дека е висок партиски функционер на СДСМ или барем бил висок партиски функционер на СДСМ. Заедно со првоспоменатиот биле кај една ваша градоначалничка од СДСМ, барале бесплатна локација и одобрение за градба и неплаќање на комунали во износ од 1 милион евра. Имајќи предвид дека СДСМ има, според мене, пет градоначалнички жени, мислам дека не е воопшто тешко од ваша страна, како претседател на партијата, да проверите кај градоначалничките, за која градоначалничка станува збор и која градоначалничка била доведена во позиција на притисок, изнуда, уцена или рекетарство да одобри ваква една, би рекол, според мене, наплата на медиумските услуги кои што веројатно овие двајца луѓе ги нудат за возврат, Коки и Кики. И дали вие, можеби, преку овие псевдоними и тоа што сте се заинтересирале за самиот случај, преку нивните описи, дали мислите, дали сте сигурен дека едниот или другиот, или можеби двајцата, Коки и Кики, некого познавате лично или сте имале блиска соработка? Благодарам многу.